Говорејќи на состанокот со воените лидери и советниците за национална безбедност, Трамп оцени дека нападот со хемиско оружје во Сирија бил варварски, при што јасно стави до знаење дека сите опции, вклучувајќи ја воената, се на маса. We can't let atrocities like we all witnessed, and you can see that, and it's horrible. We can't let that happen in our world. We can't let that happen, especially when we're able to, because of the power of the United States, because of the power of our country, we're able to stop it. Дека Соединетите држави се решени да интервенираат, потврди и американската амбасадорка во Обединетите нации, Ники Хели, која на седницата на Советот за безбедност изјави дека е дојден моментот кога светот треба да ја види правдата. The United States is determined to see the monster who dropped chemical weapons on the Syrian people held to account. You have heard what the President of the United States has said about this. Рускиот амбасадор во Обединетите нации, Василий Небензија, пак, предупреди на тешки последици во случај на западни воздушни удари врз Сирија по нападот со хемиско оружје во Дума. Тој им порача на западните земји да напуштат воинствената реторика. Според него, во саботата во Дума немало никаков хемиски напад и оти за тоа не постојат докази. Во нападот со хемиско оружје во саботата, според Сириската организација за помош, загинале најмалку 60 лица, а повеќе од 1000 биле повредени во неколку локации во Дума, град во близина на главниот град Дамаск. Ова е прв поголем тест на председателот Трамп откако го назначи Џон Болтон за советник за национална безбедност, кој се смета за тврдокорен во однос на Сирија, Иран и Русија. По стичен напад со газ лани, Трамп лансираше крстосувачки проектили врз една сириска воздухопловна база. Инцидентот исто така го поставува она што би можело да биде и прва директна пресметка на Трамп со рускиот председател Владимир Путин, кој го поддржува сирискиот режим.